Трето лице е приведено под сомнение дека е поврзано со убиството на докторот од Скопска железара. Се уште трае распитот на двете лица кои вчера биле приведени во врска со убиството на лекарот од Скопска железара. Додека трае распитот, имало и претрес во домовите на приведените за поврзано со убиството, потврдуваат од јавното обвинителство за Канал 5. Согласно моите информации, приведено е уште едно лице. Значи, приведени се вкупно три лица. Претресот е завршен во текот на доцните часови. Се продолжува со други истражни действија, се со цел да може да се утврди соодветно фактичка состојба. Што ми имаме дополнително нови информации, јавноста ќе биде благоморевено известа. Министерот посочи дека се преземени 20 истражни действија и дека се прегледани снимки над 50 камери и видеозаписи. Според првичните наоди, мотивот за убиството не е поврзан со професијата на убиениот. 67-годишниот доктор минатата недела беше пронеден избоден до смрт со 9 убоди од нож во неговиот автомобил паркиран пред поликлиниката Железара, каде имал приватна ординација. Докторот во автомобилот бил пронеден од неговите синови, кои заминале на работното место на нивниот татко, бидејќи не се вратил од работа по завршувањето на втората смена во ординацијата.